Почитувани гледачи, нова епизода на 180 степени. Јас сум Филип Чаловски, вие сте на телевизија Телма и денешната тема е една опширна, би рекол, тема во кулинарството, за која што моите петмина, нашите петмина натпреварувачи, ќе се борат да ни ја претстават на најдобар можен начин. Нормално ќе ви помогнеме. Лиде, како си денеска? Па јас не би бил збунет кога би ја видел оваа машина на мојата работна маса. Мислам дека е очигледно за што станува збор. Ќе зборуваме за тестенините. Данило, дали си правел домашна тестенина? Еднашка. Да? Да, сум правел. И? Па не испадна баш како што треба, ама така и пишува на интернет дека првиот пат нормално е да загрешиш. Првиот пат нормално, а? Добро. И да не се откажуваш. Мартин, си правел Сум помагал. домашни тестенини? Сум помагал во припреми, да. Кога се прават јувки, а? Јувки или Тарана, да не сте правеле случајно. Тарана. Јувки, една тарања, њоки, шпагети, Сум работел во тој регион, Охрид, Струга, Битола, тараната е таму, како да кажам, нешто што мора да се направи и мора да си има тарана на располагање. Што би сакал да готвам, па не знам, нешто полесно. Некоја, не знам, летна варијанта на јадење. Преферирам странски јадење. Повеќе ми иде странската кујна. Денеска сакам нешто комплицирано, нешто убаво, нешто со месо, нешто со паста, нешто, не знам што ќе ни дадат да готвиме, ама јас сум расположена за некој добар предизвик. Денеска ќе добиете можност да вие дадете ваш печат и направите ваша домашна тестенина. Уплашени сте ми малце. Да, да. Марија, не. Воопшто. Марија сигурно има правено тестенина. Правено, ние секоја година правиме по 200 кори јувки и најмалце 12-13 кила тарана. Моите деца обожаваат. Дали имате оној специјално ренде, Да, кај што се ренде да, тарана? Дребонг се вика, како за Видиш, интересно, може у некој од следните епизоди да го донесеш, да видат и сите натпреварувачи како изгледа оставено од баба ми. Рендето за тарана. Тарана малку оди и јогурт. Да, ете и така. Ченкарно брашно и, и малку гриз. Ченкарно и гриз, браво, заради текстура. Значи, тараната е малце погруба текстура. Ќе зборуваме за сите технички својства, техникалии околу тестенините. Очекувам денеска нешто со компири поедноставно. Мислам, знам дека ќе биде покомплицирано, меѓутоа, ето, тоа очекувам, нешто такво. Реално јас би не би било лошо пак да се вратиме на месо. Знам дека веќе го правевме, ама ништо чудно да го правиме пак, затоа што би сакал да се докажам кај месото. Па и да не е месо, дефинитивно да, ќе се вложам максимално. Сега ќе видиме како ќе биде, дали ќе има пак, како што има често, прво да ни покажат што како или нешто, ако е поспецифично, или ќе биде само на нас оставено. Во секој случај, спремен сум за нов предизвик. Имам жири комисија, составена од мои многу драги луѓе. Еден од менторите е еден од моите најдраги луѓе во животот, кој што морам да го поканам во емисија за да го видам. Замислете. Меѓутоа, голем експерт и најпасиониран познавач и дегустатор на пастата. Така да внимавајте, сакам да го обелиме образот на 180 степени, сакам да му ги представиме тестенините во најдобро можно светло. Критички точки на кои што би требало да пазите, според мене, вака од прва, се да не ја преварите пастата, тестото би требало да биде релативно тврдо, тесто на тврда страна во секој случај, треба да одмори добро, соодносот со сосот морате да внимавате, вариме во солена вода, солена како морето, никако преварена паста, нормално ве оценуваме по вкусот, ве оценуваме по организацијата, чистотата и ако сте спремни, да почнеме. Драги натпреварувачи, едукативниот дел за денес ми припадна на мене. Свежа паста е искрено многу лесна работа, штом ја усовршите, ќе уживате во незината подготовка и искрено секогаш ќе импресионирате со тоа што имате свое супер тесто за свежа паста. Јас ќе ви кажам некои основни насоки, а вие ќе си дадете свој печат како и до сега. Значи, во случајов користиме 00 брашно од мека пченица и ги измешав во овој сат мокрите состојки за паста, кои што се составени од едно цело јајце, една жолчка, неколку капки млеко и неколку капки маслиново масло. Во нашиов случај тоа е рецептот кој што го подготвуваме во училиштето и ни е еден од омилените, имаме повеќе рецепти. Додавам брашно во овој, да речеме, вулкан од брашно, додавам мокрите состојки, не морам ни да ги замачкам рацете. Значи, едноставно можам истото да го направам со лажица, може да користите сат, миксер ви е, би рекол, непотребен за оваја апликација. Значи, ќе се обидам да направам ова тесто, да се испрљам минимално. Неќеме тестото да го донесеме до фаза каде што капацитетот на брашното веќе ќе се раскине и тоа тесто е неповратно уништено. Значи, сепак внимавате тестото да има една гладка површина, што ни е јасен индикатор дека се работи за добро развиен глутен, мерка која што е насока на 100 грама брашно, едно јајце или две жолчки. Во овој случај јас ставив едно цело и една жолчка на 100 грама, што се покажа дека е малку многу, сигурно додав уште 50 грама. За една порција паста, сосема доволни се 100 до 120 грама по лице. Битно е кога работите со машината да разберете дека ламинацијата на паста машина исто така го зајакнува глутенот и доколку тестото не ви е изработено доволно на рака, машината ќе го заврши тој дел за вас. Значи го правам во форма на плик, малку го натапкувам во брашно и повторно оди на страната што е отворена фактички. Кај што е отворен пликот. Оди во машина. Еве ја. За да се сече пастата е битно да се засуши тестото. Како го засушувам? Може да стои, сте виделе оние сите никако, да речеме, она, како за простирање веш. Меѓутоа, може и на самата површина работна, по 5 минути од секоја страна и воздухот ќе си ја заврши својата работа, ќе го засуши површински тестото, значи пред да го сечете, битно е да го засушите. Натпреварувачи, со нас во студиото денеска, човекот кој што омилен филм му е Кум. Омилена дестинација Италија, а омилено јадење тестенините. Еден од моите најдраги луѓе во животот, Васил Папестиев. И внимавајте, строгоста на Златко ја заменува, речиси на исто ниво, Давор Станојковиќ, прва генерација на готвачи од ФӝЕ кулинарското училиште, кој што нема да ви дозволи технички грешки или било какви аномалии при подготовката. 45 минути се малку, рековте? Еве од жири комисијата 1 час. Дали сме спремни? Спремни. Почнува сега! Сум пробал еднаш да правам теstenини сам, многу е тешко и секако не сум се разочарал, на интернет пишува дека нормално е првиот пат да згрешиш. Не згрешив до толку, но беа вкусни, но не испаднаа како што треба. Иначе стварно тешко е да направиш сам теstenини. Мама нема да се тргне од телевизор, гарант. Како ти се гледа, како им оди? Готово. А, на добар пат се. Види ја Марија, техниката се гледа дека има веќе. Само внимавај, внимавај, ова е сепак 100 грама тесто, не е 10 кила. Внимавај, 100 грама, што помало, полесно се кине. Точно. Не мораш, го кинеш при растегнување, точно, она, ти го... Опа! Имаме и тука црнче, а? Чекај, вака, се едно за почеток стручно прашање. Васко, иначе, по струка е професионален хедонист и дегустатор на паста. Што мислите, професоре, за црна паста? Да, дали би ја ставиле како, да кажеме, поинтересна, повкусна, на пиедестал пред стандардната паста или не? Стандардното е стандардно, ама секогаш сакам да пробам и нешто и поинакво. Ова е сипа или активен јаглен? Активен јаглен, тоа да. Активен јаглен. И детокс малце, а? Детокс, да. Добро, добро. Лида, ти? Ти чисто у тањерче, така. Што потврдо направите тесто, тоа повише имате шанса да ја зготвите ал денте пастата, да се разбереме. Знам дека рачно малце предизвик. Добар, прилично, не, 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 рано ти е, рано ти е, уште, уште. Уште, уште, не, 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 уште работи, уште работи, да. Уште не се направи. Да, да, да. Иако твојата тврдина до сега е најдобра, ја би рекол. Што потврдо тесто, тоа повише шанса за ал денте паста. Тешко е, тешко е. Не, не, уште, уште. Значи, не сум уште за уфолија. Не, не, не си, не си. Уште брашно. Да, многу повише брашно бара него колку што мислевме. Да, да. После ќе замесиме едно тесто да видите во миксер како излегува. Дали е ова добро што Данило е на најдобро. Кој е лошо? Види, што почна да ми се спои го, спои го. Не, да го споиш. Ама се повеќе се твои, сега дали е тоа добро или лошо? Спои го. Спои го. Добра си, уште брашно слободно. Уште брашно. Денеска ќе ги ставам емоциите сосема на страна. Нема да, значи, обично мислам на времето, на, нели, уклучени камери, друго е кога е човек дома, друго е кога е во вакви услови. Е, денеска решив да си бидам како дома. И така, да се исклучам онака емотивно или да го тргнам притисокот. Да не биде мазна и што друго? Не, не. Протеинскиот Помалце, состав. Треба да има повише протеин, да. Повеќе протеин. Да, над 14 грама протеин на 100 грама. Така е. Така. До 16 најдобро. Што порапава паста, подобро ќе задржи сос на неа. Така е. И тоа е тоа што го бараме. И ако не знаеш како да избереш, види која е поскапа и така. Дали се слагаш дека најлошо што може да се случи на паста е да биде како испрана? Да. Да падне сосот и онда ти да се мачиш и онда да немаш залак кој што е идеален во уста. Затоа точно тоа треба да има пори во себе кога ќе Слушајте, сега може па, вака, оваа паста што ја правиме сега и генерално сите свежи пасти се со јајца. И таа паста е по текстура, се прави од брашно од мека пшеница, јајце, видовте, некој става масло, некој не става, некој става сол, некој не става, тоа се веќе варијации на тема и таа паста на крај излегува мазна и глатка. Како што кажа Васо, кога бирате свежа паста, ова сува паста, таа е од дурум брашно. Дурум брашното само по себе е потврдо, тоа е тврда пшеница, некоја ја прават и од дурум гриз, дурум семолина, тоа е гриз од семолината. Таа е уште потврда. И таа е порапава по самата текстура. Штом се заврти во сос, го задржува сосот на неа. Оваа паста претежно се користи за полнети, равиоли, агнолоти, и така натаму. Океј? Али мислам дека во вашиот случај ќе успееме да направиме и некој добар сос. И битно е тој сос да се задржи на пастата, да има добар сооднос. Ја би рекол некоја си минимум третина, минимум тоа би требало да биде. Ако имате 100 грама паста, минимум 30 до 40 грама сос. Пастата е главниот, фактички главниот играч денеска. Но и сосот го надополнува. Оценуваме пастата, меѓутоа сосот е тој што е исто така многу битен. Многу битен, да. Во моментов кај мене е полунаправен. Каде има маслиново? Ајде. Поемотивни стануваат емисииве, постресни, понапнати, повеќе се даваме од себе си, мислам дека тоа можат и сите да го забележат. Па, верувам јас дека сме тргнати во добар правец. Ама не, вака, смалувај по едно, е така, смалувај, ајмо. Ајмо, е сега чекај да. Треба да очекувате сега. За жал во Македонија сѐ уште Значи, нема. Рековме по 5 минути од една страна за да се исушат така. Немаш време 5, ама мора имаш, да, да. По 2-3 минути. И не ставај многу брашно, зашто ти е веќе добро пастата истегната, не ти треба веќе брашно. Само да прашам, вода. Што поише ставате брашно, имаме заедничко овдека. Тоа може полеплива да е. При варењето. Таму вареш и вареш. А таму ги варам. Да. Добро. Значи јас да си спремам за сосот тука. Така ти се падна машинава. Што да ти правиме сега? Не знаев, но вие сте новиот. Овде ти ја коциш. За сосот ми треба вакво топче. Вакво. Има још. Добра си. Добра. Чекај малце. Овде израмнија вака, океј. Ај, продолжи. Чекај нешто да пробам, ме интересира. Ме интересира, на пример, ова. Чекај, тука ќе пробам сметанево. Ова. Добра е дебелината? Да. Така? Да, да. Да го оставам да се суши. Да, нека се исуши малце. Премачкај го со брашно е така малку. Не, извини ти, извини ти, си одам готово. Ајде, заглави. А, си има. Како ти да Во Ти имаш погрешно ставено и не, чеши, вака. Обратно ќе Обратно заврти. Да. Чекај. Види сега, гледај. Ајде, врти. Ајде. Додека се уклучени камерите, мислам дека ја едноставно емотивно се исклучувам. Гледам да бидам фокусирана на тоа што готвам, на тоа што треба да го направам, на тоа како треба да изгледа, како сум го замислила. Се гасат камерите, тогаш се уклучува вистинската Марија и емоциите, ама додека се камерите вклучени, мислам дека ја имам ситуацијата под контрола и можам да одговорам на предизвикот што секогаш ни го поставуваат. Шо ви треба, кажете, помош да ви помогнам. Сецкање, нешто, било шо. Кажи што сакаш, сос имаш ли готов? Ова? Ова? На колкави коцки? Колкави? Потенки коцки. Таксиско. Малце масло. Ја би маслиново лиде. Литке маслиново, немој зејтин, дако. Не, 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 не. Ајде, паника, паника. Нигде не ме води. Сите сваривте пасти да гасам. Ќе се зголеми влагата во просторијава. Станеме помлади. Интересно. 3 минути имаш, Лиде, полека. Тимска игра, тимска игра. Ти треба помош нешто? Па мислам да ги здиткам, ама не може. Ајде да видиме тимска игра, како изгледате као тим. Ама тоа треба у почеток. 3 минути. Ништо не, тоа не. Да си го пофалам маслиновото, да го поздравам Теди. Теди, голем поздрав. Маслиновото го прави секој јадење магично. Хиавалон. Можам и јас да потврдам, јас го користам. Ја мислам, Хиавалон е нешто на кое што лесно се навлекувате. Значи, секоја чест и само продолжете, продолжете со истиот квалитет. Е, тоа сакам да го слушнам, тоа е ефектот. Да, да. Не е Треба, не. Кога ме подари? Подарок ако нема ефект. А? Кога ме елиминира. Орегано? За утака. Ја не сум добил, гледаш. Е, па ти ме не те елиминирала. Четири пати да си. Да? Да. Што да правам? Сос уште ќе ставаш? Не. Дај ми ја стручката, стручката да собрам брашното. Ова земи го. А, ова да се. Не, уживо. Само бриши. Не, не. Нема помош? Помош? Да расчистам? Да, ова само. Расчистува е. Чиста станица. Девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, раце горе. Васо, дали уживаше? Прво морам да те прашам, зашто ја, искрено ти кажам, особено уживам во оваа епизода. Дали ти уживаше во амбиентот, во подготовката, во креативната атмосфера што се создава во кујната? Како ти изгледаат нашите кулинари аматери, како се справуваат со предизвикот? Прво, целиот сетап, односно подготовка на, ме изненади професионалноста на која е направена. Дечките што работеа се снајдоа со работа која не им е доволно позната и се снајдоа многу добро за многу кратко време, да не се лажем, за сат време припрема до краен продукт е многу кратко време кога правиш нешто ново. Ја лично излегов малце од мојата секојдневна рутина, така да ако ме прашаш како ми е, многу сум задоволен. А, да. Браво. Ја искрено мислам неколку порции вака се со ресторански квалитет. Сигурно. Речиси сите. Ако збориме за македонски ресторани, веројатно се над тој квалитет. Сигурно се над тој квалитет, бидејќи скоро па да не памтам македонски ресторан што има послужено паста како треба. И притоа домашна, и притоа направена од нула. Да. Ајде на аплауз. Има, вака, не е дека нема. Сите. Ја посебно ќе дојдеме до Марија, али Марија, значи, изненади со техниката. Дефинитивно. И исто наградена си соодветно. Ви благодарам. Е, сега, останува да пробаме. Ајде, пред да пробаме, Лиде, повели, накратко кажи ни како се справи и што е твојата паста и што е пораката што ни ја праќаш преку твојата креација. Јас прв пат правам рачна тестанина. Значи, мислам, ваква тестанина, нели, макарони или не знам како да го ги наречам овие. Тестанини правиш прв пат рачно. Прв пат правам. Да. И мислам дека се, мислам, јас сама се изненадив од себе, добро се снајдов. Е, сега ова што го гледате како сос, го прашав господинот Васо, ми рече дека доволна е густината на сосот, така ми рече. Рагуто изгледа добро, да. Така ми рече, мислам, да. Го прашав за совет. Внатре има, нели, мелено месо, сланинче, има ловоров лист, така. Доматно, мислам, домати, нели? Оригано ставив. Така. Лукче и така. Мислам дека е добро. Храбро. Мислам дека е вкусно. Јас би ти рекол од наш професионален аспект, храбро е у рок од еден час да се нафатиш, да подготвиш рагу. Обично рагуата во италијанската кујна се нешто што се динстаат вечно, онака викаат, о, рагу беше на нашата нона која што го динсташе 72 сат. Мириса вкусно. Малце би рекол, пастата е тоа што у твојов случај Немав осет ни представа колку треба свежа приготвена паста да се готви, инаку вака купечка. Ја би рекол, има некои делови. Можно е, да. Ти благодарам. Благодарам. Ако нешто најмалку готвам дома, тоа се тестанини, во смисол на јуфки, не, јуфки, ајде, малце почесто. Макарони, шпагети, значи тоа најмалку го сакам и најмалку го готвам. Ако има нешто во што сум најслаба карика, тоа е месење. Овој пат имав и едното и другото. Значи да ги направам тестанините кои што сама ќе си ги замесам. Меѓутоа, си се изненадив сама од себе. Излегоа одлични, мислам одлични. За прв пат во живот. Самиот судија рече дека тоа што на нас денеска ни успеало, него му требало 15 пати да го направи. И така малку сме си горди, така треба да бидеме горди како екипа. А сосот ми беше превкусен, меѓутоа сервирањето беше, ето, не знам, на тој традиционален италијански. Веројатно не се сервира така паста, значи сосот ми беше одозгора врз тестанините. Треба да се смеша заедно со тестанините. Ето, тоа сум го гледала често, меѓутоа ето не ми текна. Мартин? Не е така лошо, стварно. Добро, Мартин? Не е лошо. Збор два за твојот тањер? Вака сега, јас сум голем фан на паста. Пробав нешто прилично до паста ала норма да направам, но мислам дека зафркнав кај самата паста. Мислам дека не е доварена. Не е доварена. Не постои недоварена паста. Добро. Постои само преварена. Така Јас се слагам. Васо ќе се сети кога ни беше на гости еден италијанец, правевме на гала вечера, тоа е сигурно беше повише од 10 години, и ме покани шефот на вечера кај него. Значи ја буквално јадев онака паста што е жива. Значи, она крцкаш. Така да не би рекол дека твојата е недоварена. Јас околу 2 минути беше, сега не знам како точно, малце недоварена, вака одма што ја допирам. А класична ала норма, како што би рекле, прво ситно сецкан лук, ситно сецкано кромитче. Додадов малце вино да испари, да го деглезнам се тоа. Така. Си додадов доматно пире. Босилекот го стави на крај? Да, при крај го ставив. Внимавајте со босилекот. Дел исечкав. Ако предолго се вари, горки ароми испушта. Малку е прегусто. Да. Малце си можел повеќе нека паприка. Ставив вода од пастата, но сум можел уште малце повеќе. Ете, пак си ги правам, сам си ги правам стресовите, сам се, како да се подгурнувам сам да погрешам заради тоа што правам паника кога нема потреба, едноставно. Претходниот пат кога бев во елиминација, претходната епизода, бев сосема смирен, затоа испадна најдобро јадење имав. Одиме понатаму, Марија. Марија, прво, секоја чест за твојата техника и јас сакам да ти предложам, ова е предлог, најдобронамерен, од септември, да ни бидеш менторка на еден твој мастер-клас да. за сукање. Ви благодарам. Ако го прифатиш, задоволството ќе биде и наше. Ви благодарам. Тоа е една техника што јас прво би ја всадил кај младите готвачи пред да учат да прават пици или сѐ останато. Прво да научат да сукаат и да фрлаат бурек. Фала му на Филип. Значи, ја добив покана да држам мастер-клас за тесто и сукање и обработка на тесто тука во FJ кулинарското шоу. Тоа беше еден од најголемите комплименти што може некој да ми ги каже, да ми ги поклони и јас сум денеска презадоволна. Повели, Ема, ти си на ред. Не, иначе вкусна е. Да, одлично. На сол е многу коректна. Да, одлично. И Мојата паста ја одлучив беше дека нема да експериментирам, но сепак експериментирам со бојата. Додадов ваквион јаглен. Во сос од лукче и павлака и свирење, некој пат и свирење ставив. Некој е таму. Како тие таму што га купат. Све е сирење, некој е зреено, некој е свежо. И сланинче скромит и направив лентички бело вино со пудер и јагар. Како? Бело вино? Бело вино разварено со пудер и со агар-агар. А, со агар-агар. За тоа доби дискот. Овде имаме веќе користење на молекуларна гастрономија. Види, прво, тоа е прво и основно храната не е само олфакторен, односно вкусен осеќај, него и визуелен. Убава храна треба, мора да изгледа убаво. Ова изгледа убаво, мора да признам. Изгледа убаво. Сѐ уште дали има вкус убав. Може да спојам све, а? Да, да. Така би сакала да се конзумира, да споиме и лентичка една? Да, лентичката на страна, пошто се многу тенки, нема да. Добро. Требаше малку да ти. Ева, јас, значи, да ставам паста, малку сланина оваја крцкава и една лента од сирењето со агар, така? Вино, бело вино. А, вино бело. Путер и агар. Путер и агар. Бело вино, путер и агар. Добро. Ти имаш све, само што ова додај си. Океј. Можам да кажам дека дебелината и како истегната пастата е перфектно. Значи, не знам кој го правеше тоа, ама прекрасно е истегната. Тоа ми е фаворит до сега. Концептуално и Види како може да види. Види, опа. Црната паста, знаев дека само ќе го смени изгледот на пастата, затоа што ја правев со активен јаглен, активниот јаглен не го менува вкусот. Така да го имате истиот вкус, а само на око е нешто што е поразлично и заради тоа се одлучив и да ја изработам со активен јаглен. Вака, ја направив али-оли. Најчесто тие ги приготвувам дома и не сакав да идам на друга варијанта. Тестенините мислам дека ми искочија добро. Ова се случува, ништо страшно. Малку се, скробот се залепил, тоа е тоа. Желирал, еве ќе се пуштат. Не, не, добро е. Еве. Дали може малце ни помогнеме да не испрљам вака? Еве. Знаеш како, предолги се исто така, ви реков да внимавате да ги засечете во еден момент, за да... Али во ред, малце само сецни ги со вилјушката или со ножот, свеедно. Овде вака сецни, е тие. Е, така. Готово, готово, готово. Еве ги. Повели. Опа, ја сакам да пробам, добро изгледа паста. Еве две чисти лажици. Ајде, сецни ги само малце. Е, вака. Значи, гледате сега што се случува кога е предолга тестенината. Ради тоа, индустријата определила некоја димензија што треба да има шпагети, што треба да има. Шеф, еве, ја кај мене ќе ставам. Ајде, готово. Е, така. Извини, Данило, Малце ја ставам само сос да пробаш. Извини, Данило, продолжи. Задоволен сум од себе, се надевам дека ќе ви се допадне. Ставете си од сосот, да, од лукчето. Е, вака мислам дека све собравме. Што маслиново користеше вака при алио олио? Како се викаше ова? Чијавалон се разбира. Чијавалон, да, екстра вирџин. Така е. Јас прв и го пружив, меѓу првите валјда завршив и го ставив тањерот, готов, некако лесно ми одеше денес со пастата. Бев некако сигурен во себе. Уште кога видов тестото како ми испадна добро и судиите кога ме пофалија тука више. Една кратка приказна од нас досегашен историјат со Васо. Кога бевме прво оделение, беше некоја рутина, порано да ве прашуваат што ќе бидете кога ќе пораснете. Не знам дали тоа уште постои. Постои. Постои, ги прашуваат деца, да. Што мислите, што реков ја, што сакам да бидам? Пилот. Многу рекоа пилот, се сеќавам, да. Слаткар. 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 Што мислите, што рече Васо? Доктор. Доктор рече. Па и доктор стана. А и јас станав слаткар на некој начин. Е, сега. Пасијата му е храна, тоа го знам добро. Пастата ја знае како што, да речеме, јас го знам лебот. И едногласно, шеф Давор исто ќе се сложи, дојдовме до еден резултат и мислам дека немаме големи разлики, нијанси се во прашање во нашите оценки. Прво, јас би ја поканил Лиде. Ајде, Лиде. Вака сега. Прво, прв пат правиш паста. Прв пат во животот. Така. Прв пат влечеш со машина. Прв пат. Се, да. Се виде. Се виде и се почувствува тоа. Рагуто ти беше во твој стил. Еве го пофали и Васо, го Давор ќе каже исто, јас ќе кажам беше вкусно, во твој стил беше вкусно, како да кажам, За временската рамка беше прекрасно направено. Гурмански направено рагу, за временската рамка супер изведено. Меѓутоа, кај пастата шкрипеше дебелината, шкрипеше недоволно сварена на, да кажеме, имаше делови што се останати недоварени, бидејќи се слепила, знаеш, се слепиле повеќе ова. И не беше развлечена глатко и сјајно. Значи, го немаше оно што реков, глатка една површина, една елегантна глатка површина. Лиде, морам да ти соопштам, одиш во елиминација. Да. Ништо страшно за тебе, ништо непознато. Ми се допаѓа што си насмеана вака, ја прифати супер оценката. Ќе се сложиш, Васо, нешто да додадеш? Да, ќе додадам само една работа. Можда тоа рагу во комбинација со добра паста не можеше да те елиминира дефинитивно. Мене ме изненади рагуто, презентацијата ти беше доста лоша, пак ќе ти кажам, паста и нешто врз неа, тоа не постои. Пастата и сосот се две работи кои што се компатибилни едни со други. Не идат едно врз друго. Така да, пак ќе ти кажам, ако имаше добра паста и добро ако го искомбинираше тоа, сигурно не можеше да идеш во елиминација. Без разлика што одам во елиминација, ова ми е победа, мислам, не бев свесна дека можам вакво нешто да направам. За мене ова е креација, мислам, врвна на уметност, онака, еквивалент на уметност, онака, така да баш сум си среќна сама на себе, те научив нешто ново. Мартин излези напред. Ви олесна? Да, ајде, малце кажете, дали ви олесна? Искрено. Што тоа? Кој оди во елиминација? Па јас мислев дека и јас сум. Па и ти си. И ти си. Да. Малце ќе дозволиш вака шалливо да ти го кажеме тоа. Да, во претходната елиминација излезе на прво место, навистина беше добар, се надевам дека ќе продолжиш и во наредната елиминација така. Тестенините беа малце дебели и сосот беше пресолен. Оваа епизода мислам дека ми беше најинтересна, можам да кажам. Паста, познато ми е многу. направив грешка што никогаш не сум направил. Мислам, не ја направив до сега, прв пат ја правам грешката со премногу сол, многу посолив. И со тоа нормално се изгубија другите карактеристики. Не се осети поединечно вкус и од модриот патлиџан, осилокот, ориганото, заради тоа што доминираше сол. Се на се задоволен. Дефинитивно интересно искуство беше и заборавив како се викаше господинот што ни покажа се за паста и ни објасни како да ја правиме. Јас сум ја правел, но не сум ја правел сам. Сега официјално сфатив дека без проблем ќе ја перфектирам домашната. На почеток убаво тргнав, малце зафркнав дел од тестото си, со другата половина го довршив. Што сфатив дека и мала беше порцијата, па стигнав да доправам уште малце тестенини. Целата идеја, идејата што ми беше првична, мислам дека и прв пат испадна целосно да е како што треба, освен тоа со солта. И доволно беше, заради тоа што беше тесно, доволно беше да идам во елиминации. Не беше пресолено, но сепак рекоа дека едноставно ги убива другите зачини и вкус. Јас следно ќе ја повикам да видам Марија. Ќе оставам Васо да ја искоментира, ајде вака. И да соопшти позиција и Марија, одма ќе ти кажам, позицијата ти е број 3. Технички беше убедливо над сите. Како тоа го направи, како тоа го изведе, впрочем и понудата од FJ Culinary School да дојдеш да држиш часови овде е доволно. И ние сакаме да научиме од тебе, одма ти кажувам. И ние, значи, сакаме да научиме. Кога го гледав он како тоа го прави, кога те гледав тебе како тоа, можам да ти кажам дека си ти подобро од него. Јас смеам да му кажам, пошто сум ја другари кум. Благодарам, поголем комплимент од ова. Да. Меѓутоа мора да излезеш од концептот на јуфка, тоа се гледа кај тебе дека го има. Мене јадењето пред да го сервирам, јас го пробав, за мене беше точно стварена паста, точно направен сос, по вкус беше предобро. Е, сега можеби чинијата си го направи својата, го сервирав во длабока чинија, завршив 10 минути пред сите други, помагав да се расчистат масите. Можеби тие 10 минути пред да ги донесам кај судијата чинијата, топлината на јадењето си направи малце повеќе пастата да се свари. Јас не го гледам тоа како никаков хендикеп. Прво заради тоа што ја досега, еве, снимивме неколку, околу 30 на емисии, ја ниту еднаш не отидов во елиминации. Тоа е за мене успех поголем од сите. Сите имаат отидено во елиминација од натпреварувачите, никогаш моето јадење не било за елиминација. Тоа е уште еден комплимент за мене. И ајде, добро. Данило излезе. Ти овој пат си на второ место. Значи, борбата со Емилија беше многу блиска. Многу блиска. Сега ти кажи ми колку бода те делат од Емилија. Па добро, те делат шест бода. А, шест? Шест бода, да. Добро, ајде, шест бода, да. Шест бода. Значи, замислата перфектна, екзекуцијата перфектна, најдобро технички изработена паста. Апсолутно. Единствено што превладуваше беше инчунот, што веќе е работа на личен вкус. Добро, тоа ми беше експеримент мал, ама мислам дека можда беше преголем инчунот за една порција. Али збориме за лутината супер, лутината беше многу нежна. Да, многу мали нијанси до совршена паста. Значи, без конкуренција, најдобро изведена паста како паста. Би сакал да поздравам мојата прекрасна и најсакана мајка, која како деца секогаш во недела, мислам дека беше недела, ни правеше јуфки за доручек. Иако беа преварени, тоа беше вкусот на традицијата и не потсеќа на нашето детство, но ме научи како што растам да сватам дека уствари не треба така да се прават тестенини или модерно кажано паста. И тоа ме доведе да сум задоволен од денешната емисија, иако втор пат правам сам паста од нула. Сум презадоволен како ми испадна тестото. Сум презадоволен и за сосот, со тоа што, нели, тука се игра на вкусови. Грешката си ја знам, ставив преголем инчун. Не сум го користел доволно, но, нели, секогаш е различно, така да, ама мислам дека не беше ни тоа пресудно да толку. Сепак испаднав добро второ место и сум презадоволен од исходот. И гостинот има честа да искоментира златната медаља за денеска. Аплауз. Јас само на почеток имам нешто да кажам. Денеска скршивме една рутина, една, да кажам, еден мраз, во кој што иновацијата и експериментот победи во однос на традиционалното и на веќе виденото. Значи, многу сум среќен што конечно имаме сите едногласно одлука дека денеска експериментирањето и иновацијата победи пред класиката. Па, она што е грешка во твоето јадење, а случајно испадна добро, е лукот го искарамелизира. И тоа му дава тежина на јадењето. Ама случајно, во таа приказна на црна паста, на таква некаква темно јадење, испадна добро. И тоа, твоето јадење е случајно најдобро од сите јадења. Ти помогна малку шефот со сукањето, иако не беше крива. Да, не. Ти влезе во погрешниот слот, ти влезе тестото. Но конечно на крај, ако ме прашаш од сите пасти која сакам да ја јадам денеска за ручек, ја изедов твојата. Јас експериментирав, да, иако си реков, нели, дека готово више не експериментирам. Не бев сигурна кога почнав да ја правам пастата дека тоа е нешто што е паметно да се направи, затоа што не можев да видам некако еластичноста, не можев да ја видам на тестото, некои работи што сакав да ги забележам, не ги видов. Ме фати паника тестото кога ми се заглави во машината, го вртев, го вртев, го вртев. Филип замина, затоа што ми асистираше, и он од кога отиде, и јас се наведнувам и најве и викам: „Пастава кај ми отиде?“ И ми ја снема. Па ги викнав да дојдат да ми помогнат, излезе дека нешто ми ја собрало во машинката пастата, не знам што се случило, пошто немам искуство со такви машинки. Пак, благодарение на шеф Филип и неговата помош, се спаси мојата паста и излезе се на крај добро. Епа, ова нека биде поука до гледачите, да одјавиме во исти стил емисијата. Да кажеме, пред да почнеме со експериментирање во било која област, да си ја научиме класиката од корен, да ги знаеме сите постулати, да имаме темел за да полетаме во експерименти, како што видовме по случајност дека може да испаднат и многу добри. Секоја чест на нашите натпреварувачи. Пет различни креации, уживавме, ја уживав, оваа би ја ставил во една од легендарните епизоди, бидејќи ми беше гостин еден мој драг човек и еден мој драг колега. Ве поздравуваме од FJ Кулинарско училиште, следете не, 180 степени продолжува со нова епизода. Пријатно.